Стојановски, во две населени места на општина Чашка се подобрува квалитетот на водата, колку што можевме да прочитаме. За што станува поконкретно збор? Да, значи, токму така, општина Чашка по спроведената јавна набавка и согласно годишната програма за 2024 година, донесена со одлука на Советот на општина Чашка, започна со спроведување на јавна набавка за бушење во две населени места, се со цел да се подобри водоснабдувањето во овие населени места. Имено се работи за фирмата Геин, кој што го доби тендерот, вкупната вредност е 600.000 денари и треба да се направат две бушотини во длабочина од 50 до 60 метри со профилна цевка од ФИ 140. Бушењата ќе бидат во село Извор, затоа што факт е дека Извор веќе повеќе години се водоснабдува од езерото кое што се наоѓа во центарот на селото, но со цел да се избегне водоснабдувањето од ова езеро, кое што годинава, за жал, имавме и проблеми, бидејќи многу ни се намали водостојот на самото езеро, се пристапи кон изградба на бушотина, за да може да се реши проблемот кој што беше мал и се случуваше летно време само, и тоа претежно во месец август и септември, за да се реши и во тие два месеца луѓето да имаат добра вода за пиење и квалитетна, пред се, се пристапи кон бушотина во село Извор и општината минатата година изготви проект за изградба на водоводен централен систем за селото Долно Врановци и со оваа бушотина веќе можеме да пристапиме кон изградба на тој водоснабдителен систем кој што ќе содржи примарна и секундарна мрежа за село Долно Врановци. Општина Чашка е една од еколошките општини. Дали претходно имавте сознанија и испитувања за количеството на вода со кој што располага? Да, општина Чашка, конкретно за овие бушотини, да, правевме испитувања и се покажа дека има добра вода, има и голема издршност, негде околу 4 до 5 литра во секунда. Точно е дека Чашка е еколошка средина и ние во изминативе 7 години како општина, и јас кога сум градоначалник, ние направивме повеќе вакви бушотини низ повеќе населени места, се со цел да се реши водоснабдувањето на граѓаните од цела општина Чашка. Само ќе спомнам дека е направена бушотина во селото Богомила и е решен веќе проблемот со водоснабдување, направена е нова бушотина во селото Согле и е решен таму проблемот, направена е нова бушотина во селото Мартовци и таму е решен проблемот со водоснабдување. Направени се две бушотини во населбата Чашка и тој е решен проблем. Значи, се покажува дека, согласно промената, нели, согласно период овој период, овие години од кога е изменета, мислам, климата на глобално ниво, се покажува дека бушотините се итекако идеално решение, доколку има вода, се разбира, за решавање на овие, мислам, проблеми со водоснабдување по населените места. Дали ќе продолжите со оваа добра практика, ако веќе ви се покажува како добра? Па да, затоа што факт е дека во летните месеци, еве, мислам, сведоци сме и со годините наназад, дека се помалце и помалце имаме вода, генерално, а ние како рурално подрачје и планинско подрачје во нашата општина, дека бушотините, доколку се покаже дека има вода, а подземните води се итекако добро решение, пред се не се површински води, се на длабочина повеќе од 30 метри, итекако е таа квалитетна и чиста и питка вода за пиење. Ќе продолжиме, општина Чашка планира наредната година да го реши проблемот со водоснабдувањето во село Бањица, во село Војница и во село Раковец. Благодарам. Молам.